Многу ми е мило што славиш 50 години, злато мое леле, како си дотерана само за на родео да се качиш. Да ми ти е среќен роден ден, злато, многу ми е кеф што, ете, дечина две ми роди, ми ги пушти на факултет, свето токо што треба. Е, сега си се караме некогаш, некој, секој брак има, така, има кавги, си има подвизи, весели работи, сето то. И еве, дојдовме да направиш 50 години. Фала, сонце. Ова ти е мала пажња од мене. Фала. Си здрава и жива. Са нешто ќе крцнеш некој ракиче, нешто, сигурен сум. Може, може и ракиче, може. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Ракиче. Ракиче? И за мене, и за мене. Две. Жолта, бела? Жолта. Со мраз, без мраз? Без. Салата? Може. Шопска, грчка? Мешана. Мешана, македонска? Мешана. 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 Со сирење, без сирење? Мешана. Ко расположението нејзино. Аха, гледам дека сака без сирење. Аха, госпоѓата. Веднаш иде порачката. Момент. Може, знаеш како, да не ме запознаеше. Да не ме запознаеше таму кој имаше 20, кој те запознаев. Може вака ќе бев ко човек, ако ме свееш. Ќе те прашав сега што сакаш. Е, па може, може, немаше да ни се спојат патиштата. Е, немаше, ама ти си бизнисмен, бизнисмен. Не да ми го пуштиш што така сакам да ми. Добро, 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 ама веќе. По тоа ме познават луѓето. Знаеш, кој ме види некој не вика Гоце, со по презиме, вика Гоце со тој партало што му виси. Ајде, ајде, добро. Така ме знаат луѓето, за не можеш да ми го менуваш ти мене личниот опис. Еве, повелете вашата салата. Фала. Еве. По една водичка. Многу ви е романтична музиката. Да, да. Да. Еве по едно ракиче. Фала. Да ви е на здравје. Еве вашата Фала. штипка за се послужите. На здравје. Да наздравиме. Злато, морав да се опуштам една ракија, да удрам да се опуштам, сакам. Не сум човек, знаеш, што пиши говори и такви работи. Сега одма ќе ти го смислам така еден емотивен говор за роден денот твој. Нема потреба, бе, душо. Ако. Злато, јас ко те запознав тебе, ти ко беше 20 години, беше како булка трендафилова за мене. На 30, кога славеше 30 години, ако се сеќаваш кога бевме певкохори, е, како беше шампајнско пенливо. На 40 исто, на твојот 40-ти роден ден, да ти кажам право, беше како торта. А сега, сега на 50, како кисело млеко си. Фала, злато. Живели. Може и јас да ти кажам нешто сега? Кажи ми, кажи ми слободно. Роден ден ти, што сакаш ќе ми кажиш. Е, па вака, сонце мое. Кога славев 20 години, кога ме запозна, ти рече дека сум булка трендафилова, така? Е, така, ама ти не беше прв што ја скина. Кога имав 30 години, бев пенливо шампајнско. Бев, бев. Ама само ти не пиеше од него, пиеа и други. Срце, кога бев 40 години, бев вкусна торта, така? Ама ти доби шеќер, дијабетичар еден, и не можеше да ме пробаш. А сега кога имам 50 години сум кисело млеко, така? Е па, штета, сонце, шо немаш крастајца да направиме таратур.